Никој не пријавил во МВР обид за киднапирање на деца во населбата 11 Октомври во Кисела Вода. Полицијата не знае дали е вистина дека маж и жена кои биле во Опел Астра без регистарски таблички завчера во вечерните часови сакале да киднапираат 10-годишни деца кои играле на игралиште. Веста многу брзо се прошири по социјалните мрежи. Испаничени родители ја споделуваат информацијата и бараат податоци што и како се случило. Најмногу ги плаши податокот дека наводните киднапери сакале да ги привлечат децата нудејќи им играчки. Едно се приближило до автомобилот и возачот сакал да го внесе. Но по детското викање мажот и жената се исплашиле и избегале. Според објавите на Фејсбук, ова е местото каде пред два дена наводно имало обид за киднапирање. Случајот го коментираат сите, но никој не знае кои се децата, ниту пак изворот на информацијата, бидејќи е споделена од надилјадници корисници на социјалните мрежи. Родители на Фејсбук коментираа дека случајот во Кисела Вода не е единствен. Пред еден месец во населбата Водно, двајца со автомобил убедувале 6-годишно девојче да ја однесат во маркет да ѝ купат играчка. И за овој настан немаме потврда од Министерството за внатрешни работи дали е пријавен или не. Меѓу коментарите на Фејсбук има и такви дека не треба пријава за полицијата да излезе на терен, да истражи, како и да ги провери лицата кои објавуваат вакви вести. Додека тоа се случи, им останува на родителите да внимаваат каде ги пуштаат своите деца да играат и шетаат.